Ja se vikam Nataša Andonova, imam 23 godine i sam od Negotina. Profesionalno se zanimavam 8 godini, no neprofesionalno može da se kaže 12-13 godini. Osven futbola studiram na sportski menadžment. Da bi nema realno, naša država ne je toliko poznat ženski od futbol, no se nadevam u narednite godine ki bide. Во спортот најважно е да никогаш да не се откажуваш, да имаш цел, целта најбитна во спортот и во фудбалот секако. 3 литри минимум вода. Немаме баш време за секојдневниот живот, заради тоа што професионалните обврски не го дозволуваат тоа. Јас би им препорачала да се занимаваат со спорт, заради тоа што јас мислам дека спортот е една од најдобрите работи во животот, спортски дух. Е најдобрата вода во Македонија. Најдобра фудбалерка во Европа. Моментално ме мотивираат шпанските песни, заради тоа што играм во Шпанија и ми се допаѓа многу шпанската музика. Во Македонија може да се каже дека е тешко до внимание, но таму каде што сум јас во Шпанија и во другите земји каде што сум играла, воопште не е тешко заради тоа што женскиот фудбал е многу, многу популарен. Патот до успехот не е лесен, не е лесен, тоа само го знам јас и моите најблиски. Ни се што треба да помине еден професионален спортист или во случајот спортистка, што сум јас фудбалерка, патот до успехот ни малку не е лесен, но кога ќе се качиш на врвот е една од најубавите и чувства во животот.